Почитувани пријатели, кога пред 10 дена за прв пат го видов нашето знаме во Лондон, во центарот на светот во тој момент, како седи спротива знамињата на НАТО и Соединетите Американски држави, а до знамето на Велика Британија, јас мислев дека нема човек во оваа држава кој тоа не го погледна со солза во око. Мислев дека нема. За жал, драги сограѓани, имало. ВМРО ДПМН не само што молчеа и молчат, туку направија се што можеа да го спречат нашето членство во НАТО. Лицемерно предлагаат предвремена ратификација на протоколот, а во исто време велат дека нема да го гласаат законот за одбрана. И велат нема да го гласаат законот за одбрана кој е услов за нашето членство, замислете, само заради тоа што го содржал нашето уставно име. А тоа е истото име кое стои во протоколот и не им смета. Тоа е истото име кој стои во нивните решенија за плата, кога пратениците ја земаат платата. Ама таму не им смета. Не им пречи кога во ИПП пред партијата им стои истото тоа уставно име. Ама им пречи кога треба целата држава да оди напред, да стане дел од НАТО, им пречи тогаш кога си ги обезбедуваме и границите, и иднината, и државата. Луѓето што не сакаа да дозволат да се направи влада само да не ја пуштат власта од своји раце. Луѓето кои не им даваа на своите сограѓани да дишат слободно. Луѓето кои беа спремни да убиваат, да не ја испуштат власта од раце. Сега прашуваат зошто не сме стигнале да го исчистиме целото ѓубре што ни го оставија. Зошто не сме стигнале да ги решиме сите проблеми кои ни ги оставија. За жал, ВМРО ДПМН не се кае за злото кое го истори по нашите градови и села. Не се кае за изгубените 10 години. Не се кае ниту за криминалот и корупцијата во кои не закопаа. Може би се кае само што не успеа да не убие. ВМРО не се менува. Игра, делува и мисли по тактот на Груевски. И денеска зборува за честност, додека седи во Белата палата на најбогатата и најкорумпираната политичка партија во Европа. Повикува на скромност, додека над глава им се кристалните лустари, а чевлите им газат во дебелите персиски килими. Диктатурата е секогаш апсолутно зло. Режим кој ја уништува политиката, економијата, институциите. Лузните кои ги оставија траат, дури и кога ќе се врати демократијата. Тие не оставија само лузни, оставија и многу отров. Отров со кој што сакаат да се спротистават на сите промени.